Вести на канал 8, добар ден. На опитните површини на Земеделскиот институт во Кочани се следи вегетацијата на новите сорти ориз што беа донесени од Турција. Почетните резултати од испитувањата покажуваат побрз раст и развој на растенијата во споредба со домашните сорти. Добро напредуваат новите сорти ориз што за прв пат годинава во Кочанскиот регион беа донесени од Турција. На површина од околу 5 декари, собственост на Земеделскиот институт, во така наречени микроопити, засејани се 15 различни оригинални сорти, добиени од турските земеделски експерти. Освен тоа, 10 од овие сорти дополнително се испитуваат на поголеми парцели, односно во макроопит. Иако сеидбата на растенијата се одвиваше во исто време, тие сега се во различен стадиум од вегетацијата, во зависност од сортата на која и припаѓаат. Сепак, од Земеделскиот институт се оптимисти дека сите ќе покажат добар квалитет. Одредени сорти веќе се во интензивно метлење и цветање, за разлика од нашите сорти, односно нашата најзастапена сорта Сан Андреа, најзастапена во широкото производство, која е нешто покасна сорта. Повеќето од турските сорти, кои ги ние тестираме овде на нашите површини во нашите климатско-почвени услови, се порани сорти и се во понапредна фаза. Според Андов, климатските услови во Кочанскиот крај засега се покажале како одлични за турските сорти, што во иднина би овозможило менување на асортиментот на оризот што се сее кај нас. Сепак, оценка е дека се уште рано е да се даваат целосни заклучоци, затоа што е потребно комплетно да заврши вегетацијата и да се измерат сите параметри во однос на стандардната сорта Сан Андреа, што е земена за споредбена. Инаку, во опитите на новите сорти се применуваат во обичаените агротехнички мерки за Кочанскиот регион. Дјубрење су негде стандардно од 120 па до 150 килограма активен азот по хектар, фосфор 90 и калиум 90 до 100 килограма, заштита од плевели и тоа заштита од алги, заштита од, да речеме, ако има појава на некои други штетници, така да технологијата за сега е она стандардна технологија и да видиме ние во стандардна технологија на производство какви резултати, значи, ќе дадат сортите. Сите сорти се во иста технологија одгледуват и на крајо, значи, разликата по однос на приносот и квалитетот треба да биде како резултат на сортата. Досегашните испитувања на новите турски сорти покажале дека дел од нив се нешто пониски од оние што досега се користеа кај нас. Според Андов, тоа значи дека тие имаат подсврсто стебло и поднесуваат повисоки агротехнички мерки, што на крајот би требало да даде и подобри приноси. Освен на собствените површини, од Земеделскиот институт се следи вегетацијата на оризовите ниви и на 20 индивидуални земеделци, кои годинава исто така добија семе од турските сорти. Во Кочани нема интерес кај лицата кои земаат социјална помош да работат земјоделие за да остварат доход. Со тоа пропаднаа трите огласи на Министерството за земјоделство за давање државно земјиште на плодоуживање. Ниту еден корисник на социјална помош не се пријавил во Центарот за социјални работи во Кочани за да добие бесплатно земјоделско земјиште од државата. Иако Министерството за земјоделство на три пати распишуваше огласи со кои на социјалците им нудеше да работат земјоделие и да остварат приход, одзивот меѓу кочанските социјалци е апсолутна нула. Од околу 2000 лица кои се регистрирани полнолетни корисници на социјална помош во Кочанскиот центар, во законскиот рок на огласите не била доставена ни една пријава. Во целата држава пак се пријавиле само тројца, од кои еден е од источниот регион, поточно од Штип, а другите двајца од Велес и Скопје. Иако државата им нудеше на социјалците кои ќе земат земеделско земјиште да им исплаки уште 2 години социјална помош во 100% износ, тоа не се покажа како доволно примамливо за нив. Не помогна и одредбата државата за истиот период да им ги плаки и придонесите за здравствено и пензиско осигурување. Со тоа огласите на Министерството за земеделство целосно пропаднаа, а 5,5 хектари државно земјиште, колку што беа предвидени за социјалните случаи од Кочани, остануваат нераспределени. Трите јавни повици Министерството за земјоделство ги објави во август минатата и во јануари и мај оваа година.
Со нив се предвидуваше лицата кои користат редовна парична социјална помош да станат регистрирани земјоделци и земиштето за плодоуживање да го користат во рок од 5 години. Земјоделското земиште е од прва до трета класа, што значи дека можат да се засеат земјоделски култури кои веднаш ќе даваат приноси. Рапидно расте бројката на заболени од рак на матката. На ниво на Кочани и регионот годишно се откриваат по 20 нови случаи. Редовната посета на гинеколог е единствената превентива од болеста, предупредуваат лекарите. Карциномот на матката коси во Кочани и регионот. 18 нови случаи регистрираше Центарот за јавно здравје за една година. Тоа се резултати кои пристигнуваат од пријавите за маригни заболувања од матичните обшти лекари и гинеколози до центарот. За оваа година ново откриени на грлото на матката имаме 8 случаи, а на тело на матката имаме 10 случаи. На ниво на регион, на заводот, уствари центарот, извинете, на здравствена центар за јавно здравје Кочани, кој го покрива, тука спаѓа регионот и општините Делчево, Берово, Каменица, Виница, Пехчево. И Кочани се разбира, да. Од центарот информираат дека веќе 3 години поред се откриваат околу 20 на нови случаи на карцином на матка годишно. До 2012-тата бројката на заболени од рак на матката е 85, од кои 48 на грлото и 37 на телото на матката, додава доктор Атанасова. Превентива од болеста нема, освен редовната посета на гинеколог, предупредуваат лекарите. Јас би препорачал на секоја жена, а почесто посета на гинеколог заради спречување на појавата на ова малигно заболување. Скринингот за рано откривање на рак на грлото на матката е предвиден во програмата за малигни заболувања на Министерството за здравство и почна да се спроведува од 1 април минатата година. Лани со скринингот беа опфатени жени од 24 до 35 години. Годинава се покануваат жените од 36 до 48 години, со можност ПАП тестот да го направат и оние кои лани не го искористиле тоа право. Следната година е планирано со скринингот да бидат опфатени жените од 48 до 60 годишна возраст. Од утре Кочани влегува во портокалова топлотна фаза. Температурите ќе го надминат 40 степен. Од Кочанскиот центар за јавно здравје со препораки до граѓаните и работодавачите. Никако да не се излегува надвор во периодот од 11 до 17 часот. Денеска жолта, утре Кочани и регионот влегува во портокалова фаза. Топлотниот бран продолжува и утре со температури над 40 степени. Од Центарот за јавно здравје Кочани препорачуваат во текот на деновите во портокалова фаза бремените жени и лицата постари од 60 години да се ослободат од работа, а работодавците да го реорганизираат работното време за градежните работници и лицата кои работат на отворено, со тоа што ќе се одбегнуваат активности во периодот од 11 до 17 часот. На вработените во градинките им се препорачува во овој период да не ги изнесуваат децата на отворено. За сега остануваат обштите препораки за граѓаните, да се конзумира здрава и свежа храна и безбедна вода за пиење, да се носи лесна и светла облека, да не се излегува надвор во периодот од 11 до 17 часот, а хронично болните да ја земаат соодветната терапија, вели Катерина Карова, одговорно лице за заштита од топлотниот бран во Центарот за јавно здравје Кочани. Соодветната организација на работата, контролата на работниот процес и проценката на ризик на работните места, избегнување на привремена работа, користење на паузите за одмор, обезбедување соодветни простори за разладување, лесна работна облека и превентива од зголемени опасности при работа се само дел од препораките што работодавачите треба да ги испочитуваат, додава Карова. Мало освежување и намалување на температурите за некој степен се очекува од сабота. Здружението на пензионери од Кочани во соработка со локалната самоуправа в недела организира голем манастирски собир на манастирот Свети Пантелемон. Таму се очекува присуството и на председателот на Здружението на пензионери на Македонија, а поканет е и министерот за труд и социјална политика. Течат последните подготовки за големиот собир на манастирот Свети Пантелемон во Пантелеј, кој веќе традиционално го организира Здружението на пензионери од Кочани. Истиот ќе се одржи во недела, а се очекува присуството на пензионери од здруженија од цела Македонија,
иако нивниот број ќе биде ограничен. Ради тоа што може према капацитетот да се организира и исхрана, поеден оброк и сместување во кругу на овај на манастирот Пантелеј, Свети Пантелемон, највеќе 2000 па 2500. Повеќе не би можели да примаме, оти луѓето само повеќе ќе се изгналат. Да рече, ќе биде здодевно, ќе биде потешко. Во манастирскиот круг настап во живо ќе имаат неколку ансамбли кои работат во склоп на пензионерските здруженија, а се очекува и присуството на председателот на Здружението на пензионери на Македонија, Драги Аргировски, а покана доби и министерот за труд и социјална политика Диме Спасов, како и градоначалникот на Општина Кочани, Ратко Димитровски. Таму е на еден начин искористиме состојбата да покри другото, да на едно 15-20 минути или пола саа, заедно со овие представници, да ги измениме нашите видување и искуство во работата на Сдруженијето на пензионерите на Кочани и другите сдруженија. Значи, менјаме размена на искуство. Кочанските пензионери месецов се подготвуваат и за спортскиот двобој против нивните колеги од Кавадарци, а ќе настапат спортистите од двата табора, кои постигнаа најдобри резултати во своите дисциплини на последните регионални спортски игри. Во врска со големиот верски собор во манастирот Свети Пантелеймон, во редакцијата пристигна и соопштение од полициската станица Кочани. Полициската станица Кочани и полициското одделение за безбедност на патниот сообраќај им соопштуваат на граѓаните кои имаат намера да го посетат верскиот храм Свети Пантелеймон дека на ден 8 и 9 август, четврток и петок на општинскиот пат село Нивичани, село Пантелеј, поради недоволната ширина на патот заради овозможување на уреден и безбеден сообраќај и намалување на бројот на оштетување на возилата на посетителите од страна на полициската станица од Кочани.